Еве го Никола, веќе го гледаме. Никола од Embed Social ќе ни се представи следен. Повели, Никола. Здраво и од мене. Се надевам дека ќе успеам да ви го задржам вниманието уште 3-4 минути. Ќе бидам краток и ќе се обидам да ви ја пренесам приказната за Embed Social. Значи, иницијално започнавме како дигитална маркетинг агенција уште од 2009 година, за после две години да станеме Facebook маркетинг партнер. Работевме со клиенти како McDonald's и Microsoft, за да еден ден, додека работевме за еден клиент, Кате дојде и едноставно кажа као доста веќе ми е преку глава да аплодирам фотографии на вебсајт, па на Facebook, нели може да направиме една скрипта која што ќе ги зема сликите директно од Facebook и на тој начин ќе заштедиме и време и хостинг. И заедно со двајца колеги во тимот седнавме и направивме еден плагин кој што го нарековме Embed Social, во кој што едноставно можеше да се стави линк до Facebook албум и ви генерираше еден iframe кој што може да се стави на било кој вебсајт и да ги синхронизира автоматски сликите од Facebook албумот и да ги прикаже на веб страната. И потоа пуштивме два мејла до блогови кои што покриваа новости поврзани со Facebook во тоа време и едноставно заборавивме на Embed Social. Се додека еден ден, работејќи, почнаа да звонат телефони дека серверот ни е паднат, ни звонеа клиентите како имаме кампањи, апликации, зошто сега не работат, губиме пари, губиме корисници. И ние самите се чудевме, значи, зошто серверите ни се даун и по некое време свативме дека нјус портал во Малезија го користи Embed Social и го има ставено нашиот видџет на нивниот хомпејџ, каде што имаат милиони посетители и сето тоа го бутна нашиот сервер. И тоа онака не натера малку да се подзамислиме дали можеби ова можеме да го претвориме во еден подобар производ, во една платформа која што ќе им понуди повеќе функционалности. И во тоа време се погоди и Фондот за иновации со својот прв повик, па аплициравме со Embed Social како проект, за среќа го одобрија, не прифатија и е веќе неколку години како сме фокусирани само на Embed Social. Па што е Embed Social? Embed Social во моментов е платформа која што им овозможува на бизнисите да креираат доверба со помош на содржини генерирани од нивните среќни корисници во форма на фотографии, рецензии или ревјуа, сторија или постови на социјалните медиуми. Имаме четири производи во овој момент, работиме на петиот, значи еден е за фотографии, еден е за ревјуа, еден е за сторис и еден е за фидс или за постови. До каде стасавме, значи, моментално имаме преку 100.000 регистрирани корисници, имаме канцеларии во Македонија и во Јапонија. Нашиот тим е стварно диверс, што за една софтверска компанија имаме повеќе девојки од момци, имаме преку 25 колеги од различни националности и религии. Имаме доста клиенти од цел свет, значи од најголеми брендови како Motorola и Vodafone во Шпанија, Skechers, Florence by Mills или козметичкиот бренд на Eleven од Stranger Things, до илјадници мали бизниси кои што користат Embed Social за да ја зголемат довербата, а со тоа и својата продажба. Со оглед на фактот дека работиме со ревјуа, е едно кратко ревју од она што го добивме кога ја поставивме нашата Shopify апликација на Shopify App Store-от, така да ќе ги оставам да го прочитате. Во моментов имаме отворено работни позиции и пракса за фронтенд и бекенд девелопмент, за продукт менаџмент и за дизајн. Значи, повеќе информации може да добиете на embedsocial.com/jobs или embedsocial.com/internship, во зависност од што поточно ве интересира. И за крај би сакал да кажам, као, не бидете уште еден brick in the wall, придружете се на било кој стартап и ајде да растеме заедно. Фала ви многу. Одлична порака за крај, Никола. Благодарам многу за презентацијата и што се држеше до времето.